БМВ се пофали дека во неговата фабрика во Лајпциг започна производството и на електричниот Мини Кантримен само 4 месеци по моделот со мотори со внатрешно согорување. Овој автомобил е четврти што ќе излегува од погоните на фабриката која германците ја изградија пред две децении. Карактеристично е тоа што сите, без разлика на моделот и погонските групи, се симнуваат од една производствена лента. Капацитетот ѝ изнесува 350.000 возила годишно, а досега во неа се вложени 1,6 милијарди евра. Иако ја губи душата како британска марка, овој момент за Мини значи чекор поблиску до целосната електрификација планирана за 2030 година. Кантримен ќе биде достапен во две верзии со еден електромотор и 204 коњски сили и два електромотора, погон на сите тркала и 313 коњи. Цените во Германија стартуваат од 43.500 евра. Планирано е дневно од Кантримен да се произведуваат по 500 возила, а соодносот меѓу бензинските и електричните ќе зависи од побарувачката на пазарот.